ДУИ му дојдоа до глава на СДСМ, а Вленковци ќе му дојдат на Христијан Мицковски. Вика Таравари, Мицковски беше против коридорот 8 и договорот од Преспа, И па се работи ли на прифати, коридорот? Ќе ги прифати и уставните амандмани. А што треба да ја направи господинот Мицковски, се надевам дека ќе ја направи. Ја да бидам премиер, он да ми кажува што треба да правам. Мајко, мори мајко. Ја ќе ви кажам еден пример, да не мислите дека само флоскули кажувам. Ја министер за труд, еден од ДУИ имаше директор на еден центар за социјални работи. Замислете си, отишол за Канада на гости, дали месец, два или три, не знам. Службеното возило, кое е службено за центарот, не е ниту за директорот, го оставил на керка му, керка му си се вози, на викенди си оди, си се шета, си оди и за Грција и сегде и ми кажуваат мене, од Канада и го сменив. И сега да не го спомнам кој министер ми вика, бе, како тоа си го сменил, тој ни е еден од командантите. Шо е командантите, маршал Жуков да е ќе го сменам. Исто така еден исто битен од ДУИ на битна државна институција. 50 кила фстаци, бадеми, лешници потрошил во еден месец. Па тој Сокови 200-300 кила, кока-коли, не знам колку. Што испадна, веридба правел? Ај. Доаѓа кај мене со целиот памет, вика, слушај, абе јас се верив, викам, со среќа нека би те биде. Вика, да не чуеш од други, ќе ја земам колата, вика, додам, вика, малку, како го викате вие тоа свадбено патување, вика, за Будва сакам со женичката да идам. Кај ќе одиш? За Будва, вика. Абе, да не си помислил, му викам. Чекај. Бучковски беше премиер, викам, дај оваа будала да ја смениме. Не, не, да е клептоман, дека гледаш дека ти имаш, разговараш со ненормален човек, ама јас го сменив.